Четврток 18 часот и 15 минути. Почитувани гледачи, добре дојдовте во најновото издание од циклусот емисии Скопје ми е дома на Вистинска телевизија. Ви благодарам што и овој четврток, ова попладне одбравте да бидете со нас, да го проследите најновото издание со најновата тема токму во Скопје ми е дома. Втора седмица, за жал, Македонија тагува и жали по настраданите и загинатите во пожарот во Кочанската дискотека. А емоциите се уште не спласнуваат, трагедијата не го погоди само Кочани, погоди целата држава, го погоди и секако главниот град. Оваа трагедија како малку и да ги подразбуди скопските градоначалници, именно вторава седмица од веднаш после пожарот се појавија и низа настани кои што ги одбележаа скопските општини. Именно општините солидарно се сплотија и донираа големи суми на средства, именно по 1 милион денари беа донирани токму за настраданите и повредените во Кочанската дискотека, односно за оние кои што изгубија најмногу во оваа трагична несреќа. Се одржа управен одбор на ЗЕЛС, на заедницата на единиците на локалната самоуправа, на која што итно се разговараше за воспоставување на вонредни, односно реализирање на вонредни инспекцијски надзори на сите институции од јавен карактер, на општинските училишта, на градинките, на зградите и на живелиштата изградени токму на територија на општините. Па малку повеќе за она што ги размрда скопските градоначалници, скопските општини, односно малку повеќе за оние најавени вонредни инспекцијски надзори и сето она кое што се случуваше во изминатиот период. Ќе поразговараме со еден представник од една наша скопска општина, имено станува збор за општината Газибаба. Јас ова попладне имам чест да разговарам со господинот Сашо Трајков, односно представник или раководител на локалниот економски сектор во општината Газибаба. Раководител на секторот за локален економски развој, да не изгрешам јас во најавата. Господине Трајков, ви благодарам првично што ја прифативте мојата покана, токму во Скопје ми е дома, да проговориме малку за она свежо и актуелно кое што се случува. За жал во еден така малку потежок период, меѓутоа и за она што ви е вам домен, односно за економскиот дел од локалната самоуправа на општина Газибаба. Како сте? Благодарам пред се на поканата. Навистина ни представува чест да бидеме ваши гости, нели, да одговориме на сите прашања кои што ги интересира јавноста, а се поврзани и со актуелните случувања, меѓутоа и со некои наши планови. Така. Исто така би сакал да искористам оваа можност, нели, да искажам длабоко сочувство до семејствата на загинатите млади лица, со надеж ваква трагедија повеќе да не се повтори. Токму така, јас ќе се приклучам кон сочувството, кон сожалувањата. Ќе започнеме од она кое што впрочем и денес се одржа, седница на Советот за превенција на општината Газибаба, имено општината од која што ни доаѓате. Се донесоа низа одлуки за превенција, за локална превенција во областа на за инспекцијскиот надзор, за сите оние објекти од јавен карактер во општината. Како ќе се врши инспекцијскиот надзор, што се ќе опфаќа, тоа ќе го чуеме вечерва од вас. Добро, значи најнапред би сакал да кажам дека општина Газибаба веќе во континуитет е присутна на терен, обидувајќи се преку инспекцијските служби да ги отстрани сите оние состојби кои што не се во легалната рамка на системот. Вие знаете, ние имавме еден случај каде што една дивоградба беше изградена на парцела за градинка. Нормално, тука интервениравме ургентно, навремено, иако тоа беше проследено и со одредени действија кои што не се пригодни, меѓутоа ние истрајавме во нашата заложба да не дозволуваме такви случувања. Во однос на актуелните наши чекори, веднаш во насока превентивно да делуваме, а со цел согласно Законот за локална самоуправа и Законот за инспекцијски надзор, а кој се однесува на заштита на јавниот интерес и останување на непосредните опасности по здравјето и животот на луѓето, градоначалникот издаде интервентен налог до инспекцијските служби на сите овие институции, објекти, кои што едните се во јавна собственост, во
локална собственост, тоа се детските градинки, училиштата, стамбените колективни згради и се разбира угостителските објекти, веднаш да излезе на терен и нели да постапа согласно насоките. И сега велиме вонреден инспекцијски надзор. Како досега општината ги вршеше ваквите инспекцијски надзори, што покажува праксата колку беа безбедни жителите на општина Газибаба? Еве пред да се случи нешто вакво, за малку да не подразбуди, па да воведеме вонреден инспекцијски. Добро, јас не би рекол да не подразбуди. Нашиот инспекторат, пред се инспектора за домување, континуирано има комуникација пред се зборам во делот на колективните стамбени згради, како со куќните совети, така и со управителите на зградите во однос на мерките и стандардите кои што истите треба да ги преземаат. Меѓутоа сега навлегуваме малце подлабенски нели во тој процес. Еве ќе кажам во однос на стамбените објекти. Значи низ овој процес сакаме и превентивно да делуваме, бидејќи ние не ќе можеме овие состојби во системот да ги смениме ако само очекуваме институциите да делуваат. Ќе мора сите да делуваме. Значи сите да делуваме, бидејќи на крајот на денот стамбените згради се собственост на станарите во таа зграда. И во нивен интерес е пред се безбедноста. И ние нели согласно законот упативме препораки на секој спрат нели да има противпожарен апарат. Хидранската мрежа за гасење на пожари да се провери. Тоа да сега го упативте? Молам? Сега го Тој упативте? претходно постоело согласно законот за домување. Ние тоа и секој од куќните совети го има тоа како рамка, како законска легислатива. И ние сме ги упатувале постојано да следат законската регулатива во однос на стандардите во тој поглед. Исто така да се подготви план за евакуација. Знаете, иако тоа не е директна надлежност наша, не е директна наша надлежност. Понатака да ги провера заедничките простории. Вие знаете и во минатото, па и на различни други нели меридијани во светот, знаеме во подрумските простории, во скривниците се чувале запалени материи. Ние сакаме низ овој процес и тој дел превентивно да делуваме, не дај Боже, така да има такви состојби кај нели во тие простории на граѓаните. Понатака да се постави упасо во смисол со план за евакуација. Бидејќи, знаете, понекогаш кога ќе се случи најлошото, нас ни треба организиран пристап. Се разбира, ова прашање бара холистички пристап. Вие не може да очекувате сега така. Ние треба, јас имам доволно години, се сеќавам во минатиот систем постоеше така наречена цивилна заштита. Вие имате денеска во Словенија, во Хрватска и Министерство за цивилна заштита. Ја мислам дека е зрело времето полека, бидејќи тој сија се бара холистички пристап, не само на институциите, туку и на граѓаните. Од најмала возраст децата така да стекнуваат вештини, како во одредени ситуации треба да се постапува и така натака. Така, оно што е интересно за И да се проверат инсталациите и лифтовите како извор на потенцијална опасност. Се проверуваа ли досега? Се проверува секако, бидејќи согласно законот куќните совети и управителите се должни секоја поправка на лифтот да ја приведат во техничката инспекција на Министерството за економија и оттамо да добијат валидација дали тој лифт е поправен или дали тој лифт е сменен согласно така стандардите и сите оние нормативи кои што се запишани во правилникот за лифтови на Министерството за економија, техничка инспекција. Еве конкретно јас како жител на Газибаба во автокоманда, прв пат по 4 години живење на влезната врата од мојата зграда, прв пат гледам правила и мерки кои што треба да се извршат во зградата, која што е релативно нова, залепени на вратата. Прашањето ми е, требаше ли да ни се случи нешто вакво за да се воведат поригорозни мерки од Советот, од секторот за инспекцијски надзор? Понекогаш ваквите случања имаат и трансформаторски така карактер, за да сите нас не освестат колку безбедноста е сериозно прашање и колку тоа бара на вистина вклучување на сите чинители во заедницата. Исклучено, не е доволно само институциите да реагираат. Треба и ние како граѓани да сме свесни за сите последици на нашето однесување или неоднесување, поврзано со тие стандарди или технички предпоставки кои што треба да ги почитуваме. Така, кога ги споминавме... Еве ќе трнеме да речеме трнете од хидранските мрежи. Дали се тие во состојба каква што треба да биде, а при тоа одговорноста е на станарите.
и на кухња совет. Еве веќе инспекциите се на терен, инспекцијските надзори. Што покажува теренот? Видете, они се сега на терен, нели ги приготвуваат извештаите, нели помина само 3-4 дена, полека сето тоа ќе се синтетизира, така како резултати од тој процес на проверка. Целта не е ние некому да наштетиме, туку целта е превентивно да делуваме и со организиран пристап да ги надминеме сите тие состојби. Нема друг начин. А при тоа, се разбира, тоа не е краткорочен процес, при тоа ќе мора во еден долгорочен процес ние да развиеме систем каде што сите овие аспекти ќе ги третираме на начин кој што ќе биде организиран. Така. Со градење на вештини, со градење на начин на однесување и така натака, а при тоа да биде пропратено со соодветни планови и документи. Така, и тоа континуирано што е исклучително важно. Меѓутоа, пазете, ќе мора и државата повеќе и човечки и секакви други ресурси да алоцира во тој сегмент. Бидејќи вие на крајот на денот така се е детерминирано од ресурсите. Кога ги споменавме вежбите за евакуација, говориме тука за јавните установи од типот на основните општински училишта, градинките. Колку овие центри кои што и установи кои што каде што се згрижени оние најмалите се безбедни токму за нив и еве конкретно сега периодов почнаа вежби за евакуација токму на тие дечиња. Колку е тоа важно сето да се одвива? Тоа е исклучително важно, посебно најмала возраст. Ние, нели, во партнерство со Црвениот крст, како на општина Газибава, нели, општинската организација на Црвениот крст и генерално со Црвениот крст на Република Македонија, во континуитет сме организирали надпревари по училиштата. И во делот на прва помош, и во делот така на најнепосредна помош што треба да ги учиме децата на таквите ситуации. Тие се реалност, тие се случуваат, меѓутоа не треба тие да не изненадуваат. Туку треба така се обидуваме, нели, во тој поглед, исто така училиштата, нели, во изминатиот период по закон се должни и ги имаат изготвено тие документи, тоа е лаборатор за заштита од пожари и опасни материи, правилникот за заштита од пожари, експлозии, проценка на природни непогоди и несреќи, озборам за детските градинки и основните училишта. Во секој ходник треба да има противпожарен апарат и со можности за гасење на најразлични запаливи материи. Бидејќи, нели, различни околности побаруваат тој противпожарен апарат да делува. Понатака, детектор за чад и водени прскалки на исходниците. И се разбира хидранска мрежа за гасење на пожари и план за евакуација. Така, кога велиме за инспекцијските надзори, надлежните се должни да се вршат својата работа, но применувањето на системот треба и секој од нас да си тргне од себе си. Така е. Колку граѓаните се освестуваат, можеби да пријавуваат нерегуларности, немање за противпожарни апарати? Дури јас мислам дека државата во наредниот период, посебно во делот ние го велиме тоа, нели, алерт, нели, веднаш кога ќе се случи опасноста, веднаш да се пријави и така натака, ќе мораме да развиеме систем кој што дали тоа ќе биде со употреба на дигиталните технологии, така за да таа информација циркулира навистина брзо, да не мора да се користи телефон. Пример, вие имате во современите земји во соработка со телекомуникацијските оператори во случај на опасност од било каква природа, елементарна непогода, војна, не дај Боже и така натака, вие веднаш добивате во истиот момент така SMS порака со план како да се однесувате во дадената ситуација. И кои се тие точки, да речеме, каде треба веднаш да се упатите и така натака. Тоа е организиран пристап. И ние ќе мора на таков начин да се соочуваме со овие прашања, бидејќи во спротивно стихијата ќе надвладее. Нема друг начин. Пазете, ја зашто велам холистички пристап, од различни аспекти, од различни така чинители, а тука се разбира најглавен чинител се и граѓаните.
Така, директно разбира? засегнати. Така. Оно што е за пофалба е тоа што општината Газибаба, токму општината Газибаба со едноминутно молчење во чест, односно за сочувство на сите повредени настрадани во Кочанската трагедија, ја започна итната седница на Советот и донесе одлука да донира 1 милион денари за жртвите, пример кој што го следеа за среќа и другите скопски општини и е за пофалба. Колку е потребна солидарноста токму во ваквите моменти? Видите, ние живееме во градот Скопје кој што е градот на солидарност. Таму каде што целиме, Европската унија се базира на принципот носечки на солидарноста. Тоа е најмалку што можевме да направиме. Се разбира, во моментот кога се случи трагедијата, градоначалникот веднаш излезе со проглас дека сите семејства кои што имаат повредени лица може да се сместат во средношколскиот центар кај Ранка Милановиќ. Така. Се разбира, ние мора да бидеме солидарни. Ние мора да го вратиме тоа чувство кај нас, граѓаните во Македонија, дека само со солидарност и со безрезервна поддршка можеме сите опасности и предизвици да ги надминеме. Мораме полека да излегуваме од тие некои стереотипи, дека се додека опасноста не е во нашиот двор, таа не е моја опасност. Не се случи трагедија во друга општина, Нескопска општина, се одржа управен одбор на ЗЕЛС, на заедницата на единиците на локалната самоуправа, на која што присуствуваа градоначалниците на поголемите општини во државата. Каква е меѓуопштинската соработка? Има ли Видете, ние се обидуваме, ние во тој поглед сме навистина отворени, бидејќи градот Скопје е една целина. Тој де факто е територијално поставен како двостепен систем на територијална организација. Де факто, иако де јуре тоа не е така. Тука имаме само распределени надлежности меѓу градот, да речеме, и општина Газибаба. Недостига подинамична комуникација, велам во конкретнава ситуација со градот Скопје, што навистина ме загрижува, бидејќи на крајот на денот ние не сме тука заради нас, ние сме тука заради системот кој што е во поддршка на граѓаните, на економијата, локална така, на сите оние институции, здравствени институции, образовни институции, мобилноста како важен елемент на целиот тој систем. Нас тоа ни е неопходност и потребно за да системот функционира. Не чувствувам навистина ми е жал поради тоа, не чувствувам таа енергија кај градот Скопје. Не се визибилни. Се уназадија ли работите токму поради немањето на таквата соработка со градот Скопје, еве конкретно во скопските општини? Ние имаме еден принцип, ако таа состојба е таква каква што е таква, меѓутоа ние нема што, со жалење нема нигде да стигнеме и се обидуваме во рамките на нашите можности и надлежности и повеќе тоа, дури да преземеме и дел од надлежностите на градот Скопје. Затоа што на крајот на денот не можеме да ги гледаме тие состојби такви какви што се. Меѓутоа се надам, искрено се надам, бидејќи, пазете, градот мора да се менува, мора да воведуваме нови системи, паметни системи, зашто градот е состојба на голем систем, каде што вие мора партнерски да го раководите. Не можете самостојно. Тоа е голем систем, тоа е голем фронт. И вие ако сметате дека со изолација на сите други чинители ќе успеете во остварувањето на вашите цели, вие сте на погрешниот пат. Така, меѓутоа досега не се изнајде заедничко решение со градот Скопје. Добро, видите, тоа е во на граѓаните. Тоа е во доменот на политиката, јас не би наблегувал во тоа, меѓутоа за жал последиците ги чувствуваме сите. Така, кон тоа целев и јас, нема да навлегуваме во политиката. Ќе навлеземе малку повеќе во на што е ваш домен, економијата, конкретно во Газибаба се случи историски највисока, се пофаливте со историски највисока реализација на буџетот за 2024 година. Што се опфаќаше ваквата реализација за Газибаба, што значеше ова? Видете, таа состојба е резултат на еден долгорочен процес, така, на програмирање на активностите во Газибаба, и тоа не е случајно. Таа состојба е детерминирана од растот на локалната економија. Јас ќе ви кажам, само во период од 2016 до 2023 година економијата има пораснато од 1,8 милиарди, зборам за обрт во локалната економија, бидејќи нема други индикатори кои што може да се најдат. Ние препорачуваме и до Завод статистика, да вади на вакви статистички примероци бруто домашен производ, бидејќи тоа е репер за да видиме ние каде сме во процесите.
Ако во 2016 обртот беше 1,8 милиарди, во 2023 е 4,8 милиарди. И буџетот е само рефлексија на тие состојби во локалната економија. Ме разбирате? Ние се надеваме, нели, со најразличните активности и со инфраструктурното опремување. Ние само правиме напори како да одговориме на квалитетот на живот на граѓаните. Знаете дека нашата територија речиси 65% е во руралниот простор, со многу предизвици, како во делот на комуналните така услуги, пред се инфраструктурно опремување пред се со фекалните системи. Меѓутоа, ние работиме и во насока на отварање на потенцијалот. Еве имаме една индустријска зона на заобиколница 284 хектари, која што треба да представува можност за градот Скопје. Ние се обидувавме со градоначалничката на град Скопје да укажеме на таа потреба. Ние мораме, еве пример, зашто тешките возила да влегуваат во градот Скопје, кога може во таа зона да се изградат големи транспортни терминали, така, каде што тешки или логистички центри, дистрибутивни центри, стоваришта и така натака, каде што големите возила до таму ќе одат, а со лесни возила ќе иде дистрибуцијата на градот. Тој е организиран, паметен пристап. Зашто тешките возила да влегуваат во градот? Понатака, за да го отклучиме потенцијалот на развој, пролетна офанзива, булеварот. Таа има стратешки трансформативен карактер. Место само во низ булеварот Александар Македонски, кој што е реално тесно грло, единствен влез од источната страна на градот Скопје, овој булевар ќе овозможи и за индустријската зона, источна индустријска зона, која што има сериозно голем број на економски субјекти. Нивните возила нема да влегуваат во градот, а притој жителите кои што живеат аеродром, кисела вода, нема да влегуваат низ источната порта на градот преку Александар Македонски. Тоа е организиран начин на програмирање на развојот. И низ тој процес, така... Колку временски би траел ваквиот процес? Видете, со вистинска акција, за 3 до 4 години вие може да го завршите тој процес. Со 3-4 години. Што беше приоритета за да се направи токму во Газибаба, односно што беше приоритет на буџетот? Вие се пофаливте дека 2024 година е најуспешната година во Пред се Газибаба. ние одговоривме на потребите на граѓаните. Ние знаеме дека голем број на семејства, пред се млади родители се соочуваат со немање на доволно простор во градинките. Влеговме во тој дел на вистина храбро, изградивме неколку градинки. На пат сме уште 2 градинки да изградиме. Понатака градиме едно училиште, претходно го така во Крстен и Сирков, во фаза е на изградба. Исто така во делот на комуналната инфраструктура. Влеговме со сериозни инфраструктурни проекти. Културниот дом во Ченто, кој што повеќе од 45 години беше споменик на една лоша слика. Така, конечно, започна активностите на реконструкција и се надеваме негде на есен да го отвориме и тој простор кој што беше грда слика во тој дел на градот Скопје да представува едно место каде што така културните работници, младите и сите оние кои што сакаат да творат на тоа поле ќе имаат можност така во тој храм на културата да творат. Остана ли некоја улица неасфалтирана од патната инфраструктура? Видете, Газибаба е сериозно голема општина. Ние и преку средствата кои што еве доаѓаат од владата на Република Македонија, нели, негде десетина милиони ќе влезат како трансфер капитален во општина, голем дел од тие средства ќе бидат за улици. Се разбира, голема општина Газибаба, ние се трудиме во рамките на можностите, меѓутоа нашата крајна цел, бидејќи крајна цел е да ја поправиме таа состојба, бидејќи крајната цел е без таквите услови, вие не може да ги задржите луѓето тука. А без луѓе немате економија, немате ништо. И ние не може да привлечете нови таленти. Така, ние мора да се конкурираме со сите центри во регионот за да привлечеме талент, да привлечеме капитал. Ама ќе мора и ние да се трансформираме. Тоа значи и во делот на инфраструктурата, и во делот на примената на паметните системи, и во тој дел на вистина многу правиме. Еве наскоро за месец до 2 ќе имаме голема промоција, се во дигитална сфера што сме направиле. На вистина во тој дел сме пионери во градот Скопје. Ние многу работиме, малку се фалиме, ама сега решивме тоа и пред целокупната јавност
да го презентираме. Знаете и да се пофалите, нема да го негираме тоа. Така кој работи и ќе си се пофали. Се случи еден проект каде што срцето е дома, односно министерот за локална самоуправа ги посетуваше скопските општини, ја посети општината Газибаба, се најавија 12 нови проекти. Што се одржа работна средба со градоначалникот, имено се одржа и со граѓаните. Кои беа пораките кои се испратени? Прво и основно, Законот за локална самоуправа веќе донесен уште далечната 2004 и така натака, пред процесот на децентрализација и така натака. Ќе претрпели промени? И тој мора да го следи чекорот на времето. Тој мора да одговори на одредени состојби пред се во делот на отповикување на градоначалниците. Кога имаме една ситуација која што е таква. Ало? Имаме гледач на линија? Да, повелете. Ало, добро вечер. Добро вечер. Сакам да ве поздравам, ја гледам емисијата сега, па збориме за економија, па не потекна да се јавиме. Сакам да прашам, вака како млади луѓе, дали само во општина дава некои поволности за отварање на собствен бизнис во сама во општина Газибаба или нема некои други поволности? Треба да бараме од самата држава. Така, дали општината Газибаба поддржува млади луѓе, конкретно чинам гледачот сакаше да праша со грантови за отворање на собствени мали бизниси? Видете, ние бевме една од единствените општини, не само во градот Скопје, кој што имавме традиција на поддршка на малиот бизнис. И не само малиот бизнис, имавме еден проект кој што се викаше студенти иноватори. Исто имавме еден проект кој што беше во делот на поддршка на стартап во соработка со фондацијата Предприемачки сервис за млади. Во еден континуитет од 7-8 години. Последнава година решивме да застанеме малце, така, фокусирајќи се на други предизвици, меѓутоа ние продолжуваме и понатака. Сега сме во план да основаме младински клуб, целосен нов комплекс. Тоа беше старо седиште на јавното предпријатие, целосно ќе го преапдетираме и тоа треба да стане едно јадро на младите луѓе каде што ќе можат да творат, каде што ќе може да правиме трансфер на знаење, како да се основа стартап, да ги поврзуваме со младите во регионот и така натака. Фокусни се младите. Навистина, јас сега ги немам тука кај мене сите тие податоци колку се, иако тие, пазете, се символични вредности што сме ги давале за стартап за млади, меѓутоа со тоа сме праќале порака и до јавноста и до системот во државата дека фокусот мора да се насочи таму. Мора ние да градиме таа предприемачка култура, така. Меѓутоа таа предприемачка култура и тој предприемачки дух на младите не се гради само со грантови. Тој треба и во процесот на образование, и финансиската култура, и предприемачкиот дух, таму се гради, за да ги охрабриме младите дека тоа е најдобриот пат до успехот. И свој, меѓутоа преку својот успех и успех на целата заедница каде што работат. Така, претпоставувам општината дека дава и стипендии на оние. Секако. Тоа не е во мојот делокруг, јас сам, меѓутоа ние генерално и во тој дел. кога говориме еве за младите и за поддршката, меѓутоа се надевам дека во план ви е распишување на некој, можеби јавен повик за грантови за младите, како што кажавте во. Видите, ние во тој дел веќе имаме организиран пристап и не бегаме од таа наша одговорност кон младите луѓе. Дури ние во комуникација, пазете, ние имаме единствени во општина Газибаба, тоа го нема никаде во општините на Македонија, ресурсен центар. И гледате се како ние на еден посебен начин им помагаме на младите. Тој беше на објект во составот на градинката, ние го дадовме на СОС детското село, они во соработка со фондацијата Херман од Германија, така изградија ресурсен центар кој што се состои од два сегменти: ран детски развој и поддршка менторска на младите во отварањето на стартап. Заедно партнерски, која е идејата? Исто така основавме Говориме инкубатор. за заекнување на младите преку можностите. Не, говориме дека за ние не сакаме да имаме клучната улога во тоа, туку велиме луѓето кои што се компетентни. Во ресурсниот центар има компетентни луѓе кои што менторски помагаат на младите кои што сакаат да отворат стартап. Имаме инкубатор, така во делот на IT услугите, каде што велиме експерти треба да помагаат. Функционира ли тоа во пракса? Тие институции функционираат. И Предприемачка сервис за млади, така фондацијата ЕС инкубатор и ресурсниот центар. И двата субјекта функционираат и се многу продуктивни.
Значи, нашиот пристап е, не ние, бидејќи знаете, државата е лош стопанственик. Меѓутоа, нашата визија е партнерски, да отвараме можности на такви субјекти и тие на еден организиран начин, така, да помагаат во процесот на стартап фирмите. Да, кога го споменавте СОС детското село, јас сакав да ве прашам за она кое што се случуваше периодов, именно се случи проект за екнување на младите преку нови можности, каде што станува збор за млади од ранливите категории. Така е. Како општината помага да се подобри социоекономскиот развој на токму ваквите млади од ранливите категории на граѓани? Видете, ние со СОС детското село имаме стратешко партнерство. Ние разбираме состојбата на тие млади луѓе, така, каде што СОС навистина прави неверојатни успеси во тој дел, така тие деца и да им помогне во процесот на развој, меѓутоа еден процес на образование, да им помогне утре во животот, така да имаат своја иднина. На секаков начин помагам. Еве рековме, СОС детското село сме му доделиле објект за ран детски развој. Помагаме во делот на финансиски можности во рамките на нашите, така. Иако овој делокруг не е во мојот сегмент, така, на најдиректна одговорност, меѓутоа сериозен сет на активности имаме во тој дел. Градоначалникот вчера, нели, како признание за тоа од директорот на СОС детското село Јулијана Гапо доби благодарница за таа непосредна поддршка која што ние во континуитет им ја даваме. Така, се надавам и таа е искрена поддршка, таа не е само така затоа што ние сме тука сега во општината. Така, да се навратиме на каде што срцето е дома со министерот Златко Перински, какви пораки се испратија на овие средби што им е можеби нужно потребно сега на граѓаните во последните се испратија следните процеси. Едниот процес е, значи, трансформација на законот и тој да одговори на новото време. Так. Следниот процес е дигитализацијата, ама дигитализацијата не како сама за себе дигитализација, туку таа треба да помогне во мерењето на сите тие состојби, индикатори и метрички податоци. Ние мораме да изградиме систем каде што секоја активност ќе се мери. Дали таа е оперативна, дали таа е финансиска, и кога вие ќе имате индикатори, кога ќе имате метрички податоци, кога ќе имате регистри, многу едноставно ќе биде, тоа се вели така наречено информирано одлучување. Така, кој што се базира на сет на податоци кој што помага во креирањето на политиките. И на тој начин да ги мериме нашите резултати и нашите мерки дали се успешни или се неуспешни. Ние мора да изградиме таков систем. Во спротивно нема да успееме сите. Тоа е единствениот пристап. Значи, толку има многу податоци во сетот на државата има толку многу регистри. И ние мора тие регистри да ги ставиме во функција, а низ тој процес ќе помогнеме на сите. Побрзо, поедноставно, поевтино, а при тоа сите ќе ги остварат, нели, своите барања, а процесот така ќе биде поефикасен. Така, во просториите на Министерството падна договор за 12 нови проекти. Министерството за локална самоуправа, 12 нови капитални проекти кои што ги најави градоначалникот Стевковски. Ќе споменеме начално дел од нив со кои што сте запознаен, односно кои се во вашиот домен. Некој од... Па добро, имаме неколку улици во населба Железара, Керамидница, во Ченто, исто така, фекалната мрежа во Јурумлери. Имаме две градинки исто така, кои што ќе бидат предмет на овој проект. Ке имаме доградба на капацитетот на училиштето Крум Тошев. Така, постојниот капацитет е недоволен. Го прошируваме тој капацитет на училиштето, да одговориме на потребите на заедницата. Со еден збор, во сите сегменти од интерес на заедницата интервенираме. Во наредниот период исто, бидејќи ја спомнав индустријската зона, таа ќе биде навистина еден импулс на идниот развој во наредните години, не само за општина Газива, за цел град Скопје. Па зашто да не во иднина тамо да повторно да го возобновиме Скопскиот саем, на периферијата на градот, каде што му е вистинското место, не внатре во урбаното јадро, и да создаваме сообраќајен калабалак. И тоа само по себе, нели, ќе донесе многу позитивни работи.
Она што е за пофалба и во вашиот сектор од економијата 1 милион денари за поддршка на спортот во Газибаба, колку е важно да се поддржуваат Па видете, спортот е филозофија на животот, култура на живеењето. Ние мора да изградиме таква култура, бидејќи гледаме колку реалноста е сурова. Вие мора да бидете, за да бидете продуктивен, вие мора да бидете физички подготвен, да одговорите на сите тие предизвици. Затоа ние гледаме, да речеме, во современиот свет многу млади луѓе, многу деловни луѓе, многу обични граѓани постојано спортуваат. Се разбира, тоа помага, еве, ние со тие средства помагаме пред се на младите луѓе. Така, колку толку, нели, тие не се големи средства, меѓутоа се сериозен, така, инпут. Имаме сериозна спортска база во општина Газибаба, во сите спортови, и се обидуваме тој спортски дух да го држиме на високо ниво. Нема друг начин, освен преку спортскиот дух, да ги постигнеме сите други цели кои што сме си ги поставиле. Колку транспарентно и отчетно општината работи економски во интерес на граѓаните? Па видете, ние во тој дел можеби сме единствени што имаме дигитални платформи, каде што сите податоци за економските случаи. Ние имаме еден портал кој што се вика локална економија. И дигитално ги имате сите аспекти од последниот попис, образование, локална економија, демографски движења и така натака, да не ги редам. На еден современ дигитален начин. И преку мобилен телефон, многу ефикасно и брзо може да ги сознаете тие информации, меѓутоа и преку посета на веб порталот. Веќе го изработивме, имаме еден портал за инвестицијските потенцијали на општината. Тој наскоро ќе го промовираме. Наскоро ќе промовираме дигиталната платформа за пријави проблем, меѓутоа не само за пријави проблем, за многу аспекти, поврзани со културни случувања, вести, испитување на јавно мнение и така натака. Значи, на еден современ начин. Навистина имаме многу во тој сегмент и пазете, ние сме јавна институција, отчетноста и визибилноста е принцип на однесување. Во последната фаза од нашето излагање вечерва во Скопје ми е дома, јас повторно ќе ве навратам на она со кое што и почнавме, имено безбедноста. Она што се случува сега, вонредните инспекцијски надзори, споменавме за економијата, кажавме доволно, имено се случи состанок со директорите на сите општински училишта на ниво на Газибаба, безбедноста на учениците на прво место, предпријатието, односно заедно со службите од комуналното предпријатие се одбележуваа пешачките премини на кај училиштата и градинките, колку јас уште еднаш морам да ве прашам, чинам дека сите родители сега се можеби најмногу загрижени за тоа колку дечињата се безбедни на територија на општината Газибаба. Апсолутно се безбедни, сме ги презеле сите мерки, сме ги презеле сите чекори, таа состојба да биде безбедностна сигурна. Значи, тука имаме недвосмислен пристап, дека никаков друг пристап или неодговорно однесување нема да толерираме, кога станува збор за здравјето и безбедноста на децата. И се што е во наша надлежност, така, и повеќе од тоа, јас веќе кажав какви све документи мора да ги имаат училиштата, и не само да ги имаат, туку и да постапуваат по истите, бидејќи нема друг пристап. Јас ќе ве навратам и малку низ годините наназад. Имено Вистинска телевизија ги следи нашите граѓани, што пишуваат, што коментираат и на нашите социјални медиуми. Неодамна излезе еден статус каде што велат, односно оној кој што го имаше објавено на социјалните медиуми, велат порано во Скопје како побезбедно да се делуваше, како побезбедно да се живееше. Говориме од аспект на дискотеките, конкретно со ова што ни се случи, безбедноста во сообраќајот. Јас вас ќе ве навратам, вам ќе ве прашам. Нели Скопје ви е дома и вам, Скопје ни е дома на сите нас. Ете така. Ќе ве прашам да ги изевоцираме можеби тие спомени за Скопје во минатото. Во минатото можеби немаше многу такви места, меѓутоа тие места беа раководени од луѓе кои што го разбираат тој бизнис. Ние, ако компаративно го споредиме градот Скопје со градовите во регионот.
За жал, градот во тој сегмент не се трансформираше. Нашата почитувана градоначалничка не направи напори, така, иако има надлежност во тој дел, сите тие аспекти така да ги доведе во ред. Меѓутоа и не само да ги доведе во ред, туку тој сегмент од градот Скопје да го донесе на едно компетитивно ниво, да биде интересно не само за младите во Скопје, туку и пошироко. А при тоа почитувајќи ги стандардите за безбедност. И не само стандардите за безбедност, туку и профилот на луѓето кои што ги водат тие бизниси. Тоа е исклучително важно. Јас ке говорам од аспект на еден млад човек кој што живее во главниот град. Младите овде не се чувствуваат чином безбедни во главниот град. Па не видите, може би... Каква беше сликата порано во минатото? Како по-безгрижно да се... Видите, не се сложувам. За жал, одредени одговорни луѓе во блиското минато не се однесува на начин, а при тоа ги имаат тие одговорности и ги имаат тие надлежности. Вие вината ја барате во некадровските решенија на Не, ја барам вината во непрофесионалното однесување, а при тоа требале да се така да го следат тој процес. Како во Министерството, па ние имавме ситуации каде што најголемите луѓе од подземјето, од светот, кај нас добива така документи за идентификација и за патување. Па тоа само по себе кажува која е пораката. Вие да влезете длабенски во тој систем, јас се надам и очекувам и веќе гледам резултати. Министерот Тошковски веќе навистина прави големи напори тој систем полека да го стандардизира и низ филтри, така кои што се вообичаени за тој систем, полека така вистинските луѓе со вистинските вештини, со вистинските способности да бидат дел од тоа министерство. Нема друг пристап. Нема друг пристап. И за малку посветли теми, што ве поврзува со главниот град, со вашата Скопје? Па се ме поврзува. И животот, и образованието, и среќата, и успехот, и Скопје е мојот град. И тука се чувствувам најубаво. Каде и додам во светот, секогаш се враќам во Скопје. Господине Трајков, многу ви благодарам и на вас. Тоа што ја прифативте мојата покана за ова излагање во Скопје ми е дома. Отворивме, опфативме повеќе прашања, повеќе теми. Ви благодарам што бевте достапни. Благодарам на општината Газибаба. Се надевам на повторна дружба пред камерите, така за други теми од интерес секако за нашите сограѓани. Секогаш и во секое време да бидеме отчетни пред граѓаните. Така е, почитувани гледачи. Ви благодарам и вам што со внимание го проследивте и ова издание од Скопје ми е дома на вистинска телевизија. Разговарам со господин Сашо Трајков, раководител на локален економски развој, на сектор за локален економски развој во општината Газибаба. Се надевам дека успеавме да го задржиме вашето внимание. Овде ќе ве поздравам, имајте пријатна и мирна вечер. Ние се гледаме за 7 дена во истото време и на истото место. Tamo je Skopje, grad moj ljubav bliže, što mi rasude sni. Večno